Ненад, добар ден. Ти магистрираше биоинформатика на Харвард универзитетот, а во моментот си докторски студент на Оксфорд, на одделот за педијатрија, каде твој претпоставен е Полард, кој важи за еден од одговорните за развивање на вакцината против ковид-19. Можеш ли да ни кажеш до која фаза е стигната откривањето на Оксфордската вакцина и колку таа е важна за светот? Сега моментално сме во последната фаза, тоа е фаза 3, и моментално оваа вакцина се тестира во земји каде што вирусот е на повисоко ниво. Значи во Индија, во Бразил, во Јужна Америка и во Соединетите Американски Држави и секако во Англија, каде што почна развивањето на оваа вакцина. Работам во лабораторијата на професорот Метју Вуд, што е во одделението на педијатрија, а одделението на педијатрија и одделението за вакцини се под Medical Science Division, значи тоа е една група на кој главен шеф на сите ни е Ендрю Полард. Јас таму работам на protein upregulation, значи јас работам на еден нов концепт, каде што сакаме да направиме еден универзален начин за подигнување на нивото на протеини, со што би можеле да би имало апликации тоа за многу различни болести, вклучувајќи рак или некои детски болести кои се генетски болести кои се многу, многу страшни, како на пример Драве синдром. Специфично работам на тоа. И кога можеме најрано да ја очекуваме на пазарот оваа вакцина? Да. Вакцината од Оксфорд е доста битна ради тоа што е таа сега во моментов најразвиена, затоа што многу брзо тимот на Оксфорд можеше да се прилагоди на овој вирус, поради тоа што некаде во околу јануари тие развиваа веќе вакцина за МЕРС. Така што, значи, тие успеа истиот тој вектор на аденовирус од шимпанзо, што е обична настинка кој шимпанзата ги добиваат, во тој вирус успеа да го вметнат тој спајк протеин и многу брзо да почнат со развивање на вакцината. И таа вакцина веќе беше тестирана во луѓе, така да битно е сега заради тоа што веќе во јули, како што знаете, се објавија резултати во Ланцет, кои покажуваат дека вакцината е безбедна, значи околу, тоа беше дато околу 500 луѓе, и исто покажува дека има и развивање на имунитет, значи на Т клетки, и имаме исто така неутрализирачки антитела кои се развиваат со давање на вакцината. Така да ние сме оптимисти дека ова ќе биде вакцина која ќе ни помогне на крајот. Информациите кои ги имаме сега за сега кажуваат дека вакцината ќе дојде некаде до крајот на годината, меѓутоа јас мислам дека тоа ќе биде некаде на крај на октомври, ноември, а тоа ќе биде момент кога датата ќе биде анализирана и ќе биде донесена пред регулаторните тела, кои секако ќе анализираат и ќе се осигураат дека оваа вакцина е безбедна и ефикасна и само во тој случај ќе биде одобрена и ќе биде доставена до, значи, секаде, на секаде на светот каде што треба да се достави. Колку е важно да се влее доверба кај самите граѓани за потребата да се вакцинираат од ковид-19? Значи, ова е многу битно прашање, затоа што живееме во едно време каде што социјалните медии даваат, на некој начин ги изедначуваат експертските мислења со мислења на кои со некои информации кои не се точни. Значи, јас им препорачувам на сите да се вакцинираат, затоа што тоа не е само одговорност за вас, за да се заштитите, туку тоа е одговорност која ние ја имаме спрема сите луѓе кои се околу нас. Каде Македонија треба да се насочи? Кон која вакцина? Дали е многу важно и Македонија да ја осигура Оксфордската вакцина? Значи, експертите во Македонија мора да пратат која вакцина е најразвиена и која вакцина ќе биде најбезбедна и најефикасна за народот. Значи, сега за сега уште немаме доволно информации, меѓутоа секако јас сум сигурен дека експертите во Македонија кои се одговорни за ова ја пратат оваа ситуација исто како што ние сите во цел свет ја пратиме и дека македонците исто ќе добијат истата вакцина која е безбедна за цел свет. Со оглед на тоа дека во моментов си на одделот за педијатрија на Оксфорд, колку е важно младата популација да се вакцинира, со оглед на тоа дека младите важат за главни преносители на коронавирусот? Да, тоа е добро прашање. Младите ретко заболуваат, меѓутоа младите се заштитени на некој начин, значи тие не може да циркулираат како што ние можеме да се шетаме на секаде. Сепак се тие под наша контрола. Точно е дека младите имаат поблаги симптоми, меѓутоа сите овие испитувања кои ги вршиме сега се на одредена популација, на здрава популација на млади луѓе. Значи, не е за деца и не е за постари луѓе кои може да имаат некакви други симптоми. Јас мислам дека првото вакцинирање ќе биде точно на популацијата на која се тестираат клиничките испитувања и после тоа, следната година, кога ние сите ќе се вакцинираме, вирусот би требало веќе да падне, меѓутоа ќе има и други испитувања, за да може вакцините безбедно да се дадат и на деца и на повозрасни групи. Благодарам за времето што го одвои за Гласот на Америка. Благодарам и на вас. Поздрав до вашите гледачи.